ако не цел, барем еден дел од оваа делница да се направи овој пат. Значи, ќе биде една работа која што навистина е добра за зимската сезона, бидејќи патот, знаете, го отежнува превозот, односно движењето на гостите, на туристите. Со ова проширување ќе има подобар проток на патници, односно на возила. Исто така, значи, имавме и една средба со туристичките работници, воглавно се подготвуваат, така да сме во постојан контакт со луѓето, односно раководството на ски центарот Заре Лазарески, за да имаме поуспешна сезона, но сепак многу ќе зависи од временските услови, односно дали ќе имаме снег. Воглавно, капацитетите се, значи, подготвени, покрај тоа имаме веќе отпочнати и процес на категоризација на приватните сместувања, односно издавањето на викендичките, односно апартманите, така да во секој случај ќе имаме, сметам, поголема понуда која што ќе биде официјална, иако досега, значи, бидејќи не беа во заеднички софтвер и не беше таа понуда досега јавно објавена, така да сега со категоризацијата се повеќе и повеќе имаме пријавување, односно барања за категоризација. Нашата комисија, Општинската комисија за категоризација, во добар дел е на терен, така да сметам дека ќе имаме подобра понуда оваа година. Ќе бидете ли задоволни со 30.000 туристи? Па сега ќе видиме како ќе биде.